Добар ден, почитувани гледачи. Следува добриот доктор. Јас сум Александар Динев. Ви благодарам што сте со нас. Денеска е 4 февруари, светски ден за борба против ракот. Во оваа насока е и денешната тема на добриот доктор. Ќе говориме за ПАП тест. Мој гостин и соговорник во емисијата е доктор Верди Станојевиќ, специјалист по патологија и раководител на оделот за цитолошко-лабораториска дејност на гинеколошко-акушерската клиника Скопје. Доктор Станојевиќ, добар ден, ви благодарам што сте дел од денешното издание на Добриот доктор. Добар ден, господин Александар. Пред се ви благодарам вас што ме поканите да бидам гост во вашата ценета емисија. И по моите сознанија доста гледам на емисија и баш ми е драго тоа за вас. Така, ви благодарам. Да, токму во денешната емисија ќе расчистиме некои дилеми, но пред се ќе ги информираме гледачките зошто е важен ПАП тестот, еве како за почеток како вовед, што представува ПАП тестот и зошто е важен за здравјето на секоја жена. Вака, во најавата, како што рековте, јас сум раководител на цитолошкото оделение. За гледачите кои не знаат, нашето оделение се наоѓа во Скопна гинеколошко-акушерската клиника во Скопје. Се сместени во подрумските простории. Имаме 13 вработени, 2 лекари и 11 вработени со средно и висше образование. Користам прилика да ги поздравам моите вработени. Така, поздрав до целата екипа, поздрав до целата екипа. Да. Инаку тоа е една одлична екипа и јас сум благодарен што ги имам како дел од тимот. Така. Што се однесува до ПАП тестот, се извинувам, денешната тема не е за ПАП тестот да објасниме зошто се прави, како се прави, кога треба да се прави, така, како да ги објасниме резултатите. Меѓутоа сметам дека пред се треба да ги известиме нашите гледачи од кој дел на телото, значи кој орган го испитуваме кога правиме ПАП тест. Така. Би ве замоли да го видиме првиот слайд. Имаме подготвено и видео материјали, може да го погледнеме и првиот слайд за посликовето да се објасни. Вака. Значи ПАП тестот пред се прави кај женската популација. Так. Овдека на сликава ги гледаме внатрешните женски полови органи. Тие топчести структури тоа се јајници кои со преку туба се поврзуваат со матка, тело на матка и тој дел кој се вика грло на матка на македонски или цервикс латински и продолжува вагината. Значи ПАП тестот пред се користи за да се испитува грло на матка. Знаете, сум имал во кариера прашање да ти каже пациентка како јас вика имам нормален ПАП тест, а имам карцином на јајник. Так. Значи ПАП тестот не може да ги испитат тие промени кои се наоѓаат во горниот дел, значи матката, јајникот. Значи он се однесува само на грлото на матка. Так. Кога збориме за грло на матка, значи тоа е една мала структура. Тоа фактички не е орган, тоа е дел од матката. Значи тоа има конусна структура со димензија 3 до 4 см и со промет 2,5 до 3 см. Така. Не него разликуваме два дела. Имаме екзоцервикс, тоа е оној дел кој проминира во вагината и кој може гинекологот при гинеколошкиот преглед да го види, да види дали тука има промени. Така. Вториот дел е тој канал или ендоцервикс која поврзува вагината со телото на матката и тука гинекологот не може да види дали има промени. Тука е неопходна е наша помош, значи он зависи од нашиот резултат. Тоа што ќе му напише патологот, мора да го почитува тој резултат. Така. Инаку тука уште еден дел се наоѓа помеѓу екзо и ендоцервикс, се наоѓа зона на трансформација каде најчесто почнуваат тие промени кога се случуваат на грлото на матка. Така, докторе. Што се однесува, извинете само уште една констатација. Значи, ние ги гледаме промените на ниво на клетка. Клетката е основна градбена единица на секој дел, на секој орган во нашето тело. Значи, ние можеме патолозите да ги видиме тие промени пред гинекологот, да тоа може да го види со гинеколошки преглед. Така. Што се однесува до ме прашавте првото прашање, ова беше како воведен дел, што е ПАП тестот? Да. ПАП тестот е едноставен гинеколошки преглед со кој се зема примерок од клетки од грлото на матката. Зошто е битен? Битен е затоа што ние можеме да ги испитаме симптоми, да ги видиме промените пред да се појават симптоми кај пациентот. Понатаму можеме да го спречиме да се појави карцином на грло на матка и испитуваме ХПВ вирус кој е најчест причинител за овие промени на грлото на матка. Така. Зошто овој тест се смета за еден од најважните превентивни гинеколошки прегледи? Така, ово е убаво прашање. Ќе дадам неколку статистички податоци за да сватат нашите гледачи со каква опака болест имаме работа. Така. Имено, ние на нашата клиника гледаме ПАП тестови од клиничките доктори, нашите гинеколози и соработуваме со околу 100 матични гинеколози од целата држава.
За 2025 година направиме 60.000 пап теста, од тоа излегува 2.500 пап теста позитивни, подоцна во емисијата ќе објасниме што тоа значи позитивен пап тест, и дури 8 пациентки имавме со инвазивен карцином. Видете, ако добиете на пап тест инвазивен карцином, тоа е знак дека таа пациентка долго време не била кај својот матичен гинеколог. Не направила пап тест. Апсолутно. Што се однесува до карцином на грловна матка, тој е на 4-то место по застапеност во светот од болести од карцином. Преку 6.000 жени годишно умираат од оваа болест. Во нашата држава, карцином на грловна матка е на 6-то место по застапеност и ние секоја година губиме некаде околу 50 жени. Во подготовка за оваа емисија, ја направи разговор, комуникација со моите колеги кои се бават со оваа проблематика. При тоа, при разговор со професорката Кисаровска од клиника за онкологија, добив податок дека минатата година во нашата држава има заболено 122 жени со инвазивен карцином. Во моментов на нивната клиника се лекуваат преку 200 пациентки од инвазивен карцином. Навистина голема бројка. Апсолутно. Најмладата пациентка на 18 годишна возраст, додека највозрастната некаде на 70 годишна возраст. Така. Многу битен податок за нашите гледачи. Податокот кој дава професорката вели дека тие пациентки кои дошли со инвазивен карцином, голем дел од нив дошле во напреднати стадиум, во 3-4 стадиум на болест. Инаку кај карцином на грловна матка максимално се 4 стадиум. Стапка на преживување на тие пациентки, за жал, 5 годишно преживување само 16%. Што е еден многу битен податок. Податокот кој добива професоркава вели дека повеќе од 90% од овие нови пријавени случаеви не направиле ниту еден пап тест во животот. Никогаш во животот. Така е. Значи, последен пат биле на гинеколог кога го родиле своето последно дете. И што ни нам целни се овие жени. Целни се овие жени кои не доаѓаат на преглед. Затоа се и овие вака информативно-едукативни емисии да ги потикнеме и да на некој начин да ги охрабриме жените пред се да прават барем еднаш годишно или еднаш на 3 години како што е сега според прописите од Министерството за здравство и фондот. Апсолутно се ставам со вас. Оние жени што доаѓаат на преглед, тие не се во проблем. Ние ќе ги откриеме тие промени дали во почетен, дали во понапреден стадиум, меѓутоа оние нема да добијат карцином на грловна матка. Така. Морам уште една информација да споделам која мислам дека е многу битна. Ја во мојата професионална кариера 2016 година замина во клинички центар во Љубљана за едукација и носам многу убави спомени од таму. Многу ми вредеше во мојот професионален развој. Меѓутоа целна приказнава не сум јас. Значи Република Словенија која е прилично држава како ние. Така. Имаат организирано пап скрининг. Они имаат една невладина организација која се вика Зора. Во соработка со нивното Министерство за здравство имаат направено програма. И не ве прашуваат сакате или не сакате. Вели на први таа пациентка мора да се јави. На некој начин ги присилуваат да дојдат за да им го спасат животот. Така. Кај нас мислам дека за тоа е задолжено Министерството за здравство. Еве сега ја користам ова прилика, извинете. Додека можеби некој од колегите од Министерството ќе ја гледа оваа емисија. Ве молам. Дај да направиме, дали тоа ќе биде невладина организација, дали издружение на граѓани, како сакате го крстете. Нека во него бидат стручни луѓе кои ја разбиват проблематикава и кои сака да работат. Не се битни имиња. Дали таму ќе биде Верди, Александар, Петар или Халим, небитно. Ние мораме да ги доведеме овие пациенти кои не идат на преглед. Ќе избориме подоцна во емисијата во скрининг, какви типови на скрининг. Така е, да. Джабени се сите скрининзи. Да, веќе ако ние не ги донесеме тие пациенти, имаат отидено и чекор напред од пап тестот, ќе ги продискутираме. Апсолутно. Така да дадеме предности на прашањата од нашите гледачи, односно гледачки, ќе продолжиме понатаму околу сите информации и аспекти околу пап тестот. Почитувани во програма сте, повелете. Добар ден. Ало? Добар ден, ве слушаме. Вака, добар ден. Добар ден до емисијата. Да ја објаснам поопштирно може мојава ситуација. Значи, јас имам карцином на граната, 3 стадиум, и кога почнам да ги примам хемотерапиите, отидов на гинеколог. Претходно се беше во ред и на пап тестот ми покажа
нешто не е добро. Отидов, направив вирус, тоа за кој тип вирус некој, ми покажа 51-53. Тоа значи ми се случи кога прими уште првата хемотерапија. Дали поради ослабнат имунитет или не знам како беше. И за ги испримав хемотерапиите, направив операција на градата и после правив киретажа. Од киретажата требаше да се направи конизација, направив конизација лед. На лед конизацијата покажа високо ризичен дисплазија, од највисок ризичен степен. Тоа значи го направив, беше патено во здраво све. После тоа правив уште 2 пати пап тест, испаднаа чисти. Сега ми е прашањето ми, јас како направив конизација не сум појдена на контрола на гинекологија. Дали треба да појдам или треба само пап тестови да правам кај ватичната? Така. Во ред, доколку имате, докторе, и подпрашање за гледачката или ќе објасните? Да, ќе добиете одговори, совети и препораки конкретно и на вашето прашање. Секој е добро, господје. Вака, што се несува до прашањето од почитуваната гледачка, значи дојките и женските генитални органи се поврзани со исти хормони. Истите хормони делуваат, значи и на дојките и на женските полови органи. Така да кога пациентите имаат проблем, како што каже нашава гледачка, карцином на дојка, секогаш мора да прават и гинеколошки прегледи. Затоа, што убаво каже гледачкава, паѓа имунитетот, а HPV вирусот се активира баш тогаш, баш кога е слаб имунитетот. Со оглед на тоа дека пациентката, се извинувам, гледачката рече дека не направена конизација, тоа е висока дисплазија, извадена во здраво, значи секако, она мора да продолжи. Додека е жива пациентката мора да се прави контроли. Доволно е да направи еден пап тест, консултација и препорака на матичниот доктор, и додека се посомнева на некои промени дека има кај неа, може матичниот доктор да упати на нашата клиника. Значи да си продолжи со контролите и гинеколошки и со пап тестот. Апсолутно. Доколку имаме и следен гледач, односно гледачка, добар ден, во програма сте. Ало, добар ден. Добар ден, ве слушаме, повелете со прашање. Поздрав до докторот и до вашето студио. Поздрав и до вас. Докторот, пред недела дена матичниот доктор ми правеше пап тест. Имам проблеми веќе 8 години, кои што не може да откријат што ми е со болки и со месечно крварење на килотите и болки во пределот на матката и позади во кичмата. Па гинеколозите ме препратува од гинеколог на уролог, од уролог на гинеколог, каде што многу пати ми взимаа пап тест и на следниот сега недела дена, денеска резултатот стигна, се појави шериха ахоли. Ке ве молам за совет, што понатака и колку е тоа опасно шерихата за моето здравје. Ви благодарам, ќе добиете совети и препораки, секој е добро, господјо. Ви благодарам. Значи, вака видите, доколку пап тестот е во ред, значи треба само нашата гледачка да си прави редовни контроли. Меѓутоа, тие профузни крварења кои се јавуваат по вагина, тоа е веќе работа на гинеколог. Треба да се направат евентуално дополнителни испитувања, евентуално киретажа да се направи да се види од каде потекнува проблемот. Не секое крварење е знак за малигна болест. Можат многу често тие дисфункционални промени, значи хормонските пореметувања да го дадат ваквиот проблем. Меѓутоа, со дека гледачката каже дека и уринарен проблем може. Ова што вели гледачката ешерихија коли пред се ги напаѓа уринарните патишта. Така да неопходно е тука, значи, соработка и помеѓу гинеколозите и уролозите. Сметам дека ова не е некој голем здравствен проблем, но некако секако за гледачката. Доста често ешерихијата коли како бактерија токму во уринарниот тракт и кај мажите и кај жените, меѓутоа да се продолжи со консултација со гинекологот. Видете, за жал, и многу рефрактарна на терапија. Многу тешко се лекува. Знаат пациенти со години да не можат да го решат тој проблем. Тешко се искоренува. Така да само да се прави редовни контроли, сметам дека на основа на овие симптоми што ги кажа, не е загрозен незиниот живот, но секако не е пријатно, знаете, кога носток минате тако проблем крварење. Така е. Доколку имаме и следен гледач, односно гледачка, добар ден, во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушаме. Вака сега, јас сум Катица, имам прашање. Јас сум оперирана од 99 година со некои се
тумори кои што можам да кажам 3 дела на тумори, тоа беше околу 12 кила тумор. Со сите јазди со се. Јајниците не ми беа извадени и контролите ми беа редовни, а јас сум редовен пациент, да ви кажам. Како ќе ви кажат, така да ја придржувам на тоа. Но како годините одминува, јас немав никакви проблеми и така да помина подолго време и еден ден морав да патувам и ми се бараше гинеколошки преглед. Јас отидов на тој гинеколошки преглед, ме примија и ми кажа дека е се во ред кај мене, нема никаков проблем. Но сега сакам да прашам, јас сум веќе возрастна. Еве, докторот многу убаво прашање кажа и многу убаво кажа дека ни е потребна една таква мислам, организација за да не повикуваат. Јас да ви кажам, некогаш не можеме да дојдеме на ред. Мојата вчерашна пријателка и тоа се лечи од карцином, да ви кажам, во клиника, вчера не ја примиле да ја прегледат гинеколошки. И тоа мене малку иритира, да ви кажам, дали тоа може овој доктор тоа да го спроведе тие комисии, тие луѓе. Ние не сме милиони луѓе жени така што сме во одминати години. Јас веќе сум 73 години и би сакала јас да отидам на контрола, зошто да не направам? На 3 години или на 2 години или како ќе дојде терминот да ми направи. Јас на докторот му го поддржувам на ова што го кажува и потребно ни е, стварно мислам, на време како да не дојде, не дека сум возрастна и дека веќе времето ми одминало, па не треба да живеам. Да, но ова народната подобро да се спречи отколку да се лекува, да, треба да го применуваме за секоја болест и за секоја состојба. Ви благодарам за поддршката, да, еве, токму и затоа се овие емисии да отворено да проговориме и да посочиме што е проблемот и како може да се надмине истиот. Еве, убаво рече и гледачката ве поддржува, докторе, дека потребна е некоја организација која точно ќе ги информира жените на точно време или ќе ги следи по региони, за да навистина да се фати уште од почеток, за да не биде предоцна. Апсолутно. Значи, јас се слагам со констатацијата на нашата гледачка. Годините не се битни. Животот е убав, секој сака да се живе. Така е. Значи, кога кажа нашата гледачка дека е опериран тумор, тоа е повеќе гинеколошка работа. Може би тој тумор не кажа дали бил на телото на матката, дали може би бил на јајниците, меѓутоа и покрај, значи, она добро се чувствува, нема никои проблеми. Јас препорачувам, без оглед на годините, после тоа ќе го имаме, мислам, и упрашањава да ќе го фатиме. Треба да се прави барем на 3 години и кај овие возрастни пациентки. Никогаш, дури и после, никогаш не верете никогаш. Так. Зошто? Ние сега во овој викенд имаме една конференција баш по повод карцином на грлна матка, тука во Скопје, и беа предавачи некаде од 30 земји од светот, професори, и баш беше вака слична ситуација. Значи, вери, пациентка нема сексуален партнер, има 70 години и добива инвазивен карцином. Како е можно тоа? Како го објаснуваат? Може пациентот да го носи ХПВ вирусот. Може тој ХПВ вирус да биде во клетките, да биде 5 и 10 години. И после толков период да даде инвазивен карцином. Затоа обавезно, минимум, ако се повозрастни пациенти, на 3 години мора да направат пат тест. Така. Јас по мојата кариера, видите, ја добивам, сум имал пациенти на 80 години, на 85. Мислам дека највозрастната беше на 92 години. Има луѓе кои се внимаваат на здравје. Јас ставо дека ја почитувам и ја поздравувам. Така треба. Да, кон крајот на емисијата ќе вклучиме уште неколку гледачки, да продолжиме околу информациите и подготвениот план, односно концепт за емисијата. Така. Дали ПАП тестот, докторе, служи само за откривање на рак или можат да се видат и други промени и состојби? Не, апсолутно. ПАП тестот не служи само за откривање на рак. Тоа на неги најтешката форма. Најтешката болест. Меѓутоа на ПАП тестот ние можеме да испитаме воспалителни промени, можеме да видиме предканцерозни промени и канцерот, ова е, значи ракот како се вели. Така. Рековте дека нема максимум возрастна граница, меѓутоа на која возраст се препорачува жените да почнат да прават ПАП тест? Вака, Светската здравствена организација препорачува првиот ПАП тест да се направи на 21 година или година дена после стапување во сексуални односи. Ако е нормален ПАП тестот, Светска здравствена организација препорачува на 3 години да се прави ПАП тест.
Нашата држава, односно Комисијата за превенција против карцином на грловна матка, го прифати тоа и од пред неколку години тоа се имплементира и во нашата држава. Претходно ПАП тестот се правеше не една година. Ја добивам често ми се јавуваат матични гинеколози и велат: докторе, што правите со ова? Зошто на 3 години? Тоа е долг период. Имаме пациентки, добиваме позитивни наводи. Велам: луѓе, ја не сум член на ниедна комисија, ниту јас сум ја донел таа одлука. Мораме да ја почитуваме, тоа се здравствена политика. Доколку вие сметате дека таа пациентка ви доаѓа и видите некоја сомнителна промена, апсолутно нема да чекате 3 години. Направете и на година дена. Инаку што се однесува до тоа, видите, промената, карциномот, не се случува тоа преку ноќ. Науката вери дека треба ја предизвика хуман папилома вирус. Откако ќе се зарази пациентката со тој вирус, значи треба да поминат 3, 5, дури 10 години да се развие тој карцином. Така да, значи, не се случува тоа, вчера се заразила пациентката со ХПВ вирус и за 10 дена добила карцином. Не постои такво нешто. Затоа ни се опасни со нашо реков, затоа ни е потребна организација, за да ги доведеме пациентките да не чекаат 5, 10, 15 години. Така, рековте дека и после менопауза, значи на повозрастна доба жениве може и треба да практикуваат редовни, дури еве и на 3 години. Меѓутоа, голем број жени се во недоумица дали за колку време пред или после месечниот циклус треба да се земе примерок односно ПАП тест. Вака, што се однесува до земање на ПАП тестот, значи може да се земе во било кој период после месечниот циклус. Она што се препорачува пред да дојде пациентката, значи за ПАП тест, не се препорачува да има 24 до 48 часа пред тоа да има полни односи. Не се препорачува да користи вагиналети, креми, тампони. Не се препорачува да врши испирање на вагината затоа што ќе уништи таа нормална вагинална флора. Едино треба да направи тоалета, надворешна тоалета на гениталните органи и тоа е доволно. Така. Кога не се зема ПАП тестот? ПАП тестот не можеме да го земеме кога пациентката има менструација. Понатаму кога има некоја акутна вагинална инфекција. Прво треба да се среди тоа воспаление, па после да се направи ПАП тест. Понатаму доколку има некој, мислам дека една од гледачите тоа и го каже дека има креварење. Ако има некој профузно креварење од вагина, тогаш не се зема ПАП тест. И ПАП тестот исто така после породување или после абортус првите 6 до 8 недели не се зема ПАП тест. Инаку што се однесува, не е битно, ни е нам битно на патолози да знаеме кој ден не земе ПАП тестот затоа што се разликуваат промените на ПАП тестот. Што се однесува дали се вообичаени или не се, да. Не, него клетките другачи изгледаат ако се втор, трет ден, сега да не наврегувам во медицина, да им објаснувам какви фази на менструацијен циклус и така натаму. Тоа нам не е битно и тоа не е битно гинеколозите кога ќе го земат ПАП тестот да не ги наведат овие податоци, затоа што тие податоци многу нам не вредат кога поставуваме диагноза. Ајде да ја објасниме и самата поставка. Верувам дека голем дел од жените посетиле матичен гинеколог и барем еднаш во животот на 21 година направиле, меѓутоа за оние кои се уште не направиле ПАП тест или но и сликовито да објасните што точно се прави за време на ПАП тест. Така можеме да го видиме следниот слайд, мислам дека имаме слайд. Значи, тоа е слайдот при земање на ПАП тест. Значи, пациентката доаѓа на преглед на гинеколошка маса, значи гинекологот става спекулум и со ова четичка зема материјал. Значи, зема она што го рековме, еден дел прави бриз од екзоцервиксот и вториот бриз е од каналот од ендоцервиксот. Мислам дека на ова имаме уште еден слайд, тоа би сакал сега да го... Третата фотографија, да. Значи, вака, што гледаме овде на слайдот? Ние на нашава клиника на гинекологија има два типа на размазки. Така. Има конвенционални размазки, тоа се овие 3 стаканца што се десно, имаме ликвид бет размазки. Тоа се овие што се на левава страна. Во моментов ние ликвид бейтот и тоа се вика течна едностојна цитологија, го работиме само кај нас на клиниката на гинеколог. Моја цел, инаку да ги споредам, значи овие ликвид бейт се малку поскапи, меѓутоа многу поедноставни, многу почисти и многу подобри за диагностика на нас патолозите кои ги гледаме. Јас долги низ години се борам овие ликвид бейс да ги прошириме кај матичните гинеколози. Они имаат желба да се работуваат со нас, меѓутоа тука е веќе правниот дел. Тоа мора да ни го дозволи Фондот за здравство. Јас колку што имам информации, сегашниот директор господинот Сашо Кековски
има добра волја ова да ни помогне да го спроведеме. И се надевам дека ќе подпишеме за брзо време ако се договор. по-корисни за здравјето на жената, Апсолутно. зашто да не? Значи, И многу по-практични, подобра, по-прецизни пред се. Апсолутно. А што се однесува до финансискиот дел, да кажеме нашите пациенти на ова конвенционална пат размазка плаќаат партиципација од 60 денари, а ова би било некаде околу 200 денари. Мала е тоа разлика во пари, а голема придобивка за нашите пациенти. Така. Докторе, дали постапката е болна или непријатна и колку време трае земањето на материјалот за анализа? Видете, постапката воопшто не е болна. Непријатна, тоа е веќе субјективно до самиот човек. Меѓутоа, целиот преглед трае 5 до 10 минути. Иначе самото земање на овој материјал трае 1 до 2 минути и нашите пациенти добиваат дупло бенефит. Значи, они кога дојдат да се направи пап тест, во исто време гинеколог ќе ги види и другите органи. Ќе види матката, ќе ги види јајниците. Апсолутно ќе направи гинеколошки преглед. Да не заборавиме дека дури карциномот на телото на матката е на 3-то место. Уште позастапен е во карциномот на грлото на матката. Така. Откако ќе се земаат овие примероци, сега тука се разликуваат постапкиве. Значи, гинекологот го зема материјалот и кај овие обични конвенционални размазки, он го размачкува на стакленце, го става да се фиксира во 96% етил алкохол, таа постапка трае 30 до 45 минути и понатаму ја праќа кај нас на клиниката. А оно е ликвид бейст. Тоа се веќе флакони, флашички во кои има медиум, течност, кога ќе го земе, значи, гинекологот примерокот, он дел од четкичката, тој врв од четкичката го става во овој медиум и го транспортира кај нас на клиника. Така, сега да ја слушнеме и улогата на патологот, цитолог во анализата на ПАП тестот, односно вашата потесна специјалност, колку е важна стручноста и искуството при читањето на резултатите? Апсолутно, мислам дека нашата улога е доминантна, најбитна, меѓутоа не е единствен. Ќе го објаснам тоа зошто. Значи, јас кога почнав да гледам пап тестови во првите моменти, ги гледам прво стакленцава, се тоа црвено сино, викам, луѓе, кој ќе го научи ова да го гледа? И колегите ми велат, докторе, полека, ви треба километри. Какви километри, бе, луѓе? Викам, ајде, да истрчам до водно да се ватам, да направам километража. Меѓутоа, така било. Вие во почетот, кога ние почнуваме тоа да го работиме, го гледате, па го мислите, одите дома, се враќате утре, консултирате колеги. Сепак се работи за живот на пациенти, да не направиме некоја грешка. Сега, после ова искуство, јас сум, значи, 10 години веќе патолог, гледам околу 20.000 стакленца на годишно ниво, значи, за овие 10 години сум прегледал околу 200.000 стакленца, значи 200.000 пациентки поминале пред моите очи. Сега веќе кога ќе го ставам препаратот, веќе на првите 2-3 слайда веќе можам да кажам дека ќе биде наодот ќе иде од прилог на нормален наод или ќе има инфламација или пак ќе биде некоја преканцерозна или канцерозна. Си го прави своето. А колку време е потребно да се добијат резултати? Само уште ова ве молам, тоа што ви реков дека ние сме битни, но не е единствени. Зошто? Многу не е битен гинеколог. Како ќе се земе Многу е битно примерот? така е, како тој материјал он ќе го земе, како ќе го фиксира и како ќе не го прави. Ќе го испрати. И она што ме прашавте, битен ли е денот? Мал дел од гинеколозите тоа го нотираат. А еве јас ги замолувам, ова емисија користам да ги замолам. Нам не е битен секој податок. Дали пациентката го зела тој па после 2 дена, после 15 дена? Дали пациентката е породена? Дали пациентката е оперирана? Дали пациентката може би има инвазивен карцином па примала хемозрачна терапија? Тоа се многу така, знаете, суптилни, мали промени. И тие податоци многу ќе ни вредат да поставиме дијагноза. Значи, да, добра анамнеза или податоци за време на самиот преглед што ќе го пратат заедно со примерокот се апсолутно. Многу ни е битно големо значење и при читањето на самиот резултат. Ќе вклучим уште една гледачка или гледач да пред да продолжиме околу резултатите. Почитувани во програма сте, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, ве слушаме. Поздрав до студиото и до докторот. Поздрав. Јас се извинувам, покасно се вклучив во програма. Се работи за моето дете. Дете од 50 години. Карцином на дојка. Потврден со мамограф, биопсија, хистолошки. Јас сега не разбирам што е тоа Г1. Резултат. Г1, така? За Г1 моментално беше на операција и извадена од сала. Сега ме интересира
Доктор, ако можете да ми објасните, мада во болница слушав што се бара, материјалот ќе се носи на хистолошки преглед, што е изваден, што е тоа што се бара и што им е важно на лекарите, хистаминот. После хистолошкиот наод, што е важен хистаминот за понатаму? Тоа сакам да ми го објасните, а за другото, што беше и што натаму ќе се случува, свесни сме цела фамилија. Меѓутоа барам од вас, дали можете да го објасните тоа, за да ми биде јасно на мене како мајка, Така. како да се обратам и натаму постапувам со моето дете. Да, пред се останете позитивни и вие и со позитивен пристап се надминуваат многу потешки ситуации. Бидете храбри и поддржете го, да, секако ќе добиете одговори на конкретното прашање, иако денеска говориме за друга тема, за од областа на гинекологијата, односно за пап тестот, меѓутоа како патолог, да, чисто кратка информација. Вака, значи ова не е во врска со нашава тема, меѓутоа јас сум специјалист патолог. Так. Не гледам во мојата кариера, сум гледал и од ова проблематика, и од дојки, и од сите други органи што се испитуваат на патологија. Значи, кога кажа вашава гледачка Г1, тоа е добра вест. Што значи тоа? Има Г1, Г2 и Г3. Г1 тоа не е како е граден туморот, хистолошката градба. Г1 е значи добро диференциран. Кога се веќе јавил туморот, тоа е најдобро. Г2 е значи умерено, полошо, и Г3 тоа е она најлошо диференциран тумор. Тоа не е стадиум, тоа е како изгледа хистолошки тумор. Сега, откако е извадена дојката, значи треба да се потврди патохистолошки. Така. На патохистолошкиот наод, сега они ќе добијат кој стадиум е на болест. И према стадиум на болеста, понатаму онкологот ти даде соодветна терапија. Тога се прават имуноцитохемиски испитувања за да се види која е терапија. Повеќе анализи се потребни. Меѓутоа да охрабрам нашата гледачка, карциномите на дојка, посебно вака како што вели дека Г1 стадиум се долго живечки. Знаат пациенти да живеат и по 30 и по 40 години и на крај може би животот да го завршат од некоја друга болест, дојката да не им биде проблем. Така. Рековте на почетокот загрижувачки резултати во Македонија, меѓутоа кои се најчестите резултати што жените можат да ги добијат од поиспитување на примерокот на пап тест? Вака, на пап тест, значи ние пред се прво може да има нормален наод на пап тест. Што значи нормален наод? Значи нормални клетки, нормална вагинална флора, ДД-лајнови бацили, тоа е вагинална флора кај секоја жена. Таа пациентка е мирна, по нашиве препораки сега на СЗО, нели на 3 години прави пап тест. Можеме да имаме воспалителни промени. Можеме некои типа на инфекции да откриеме на пап тест. Трихомонас, кандида, гарднерела, сега да не ги набројувам. Во тој случај ние им препорачуваме на матичните гинеколози да се направат микробиолошки брисеви, да се излекуваат тие инфекции и да се направи контролен пап тест. Зошто? Затоа што тие промени може да ни ги блокираат и овие канцерозни промени кои се нели опасност. Так. Бидејќи времето ни е ограничено, еве ќе се договориме уште од сега дека за резултатите од пап тестот ќе направиме посебна емисија за околу 4-5 месеци со фокус само на резултатите пред самиот крај, бидејќи оној нов метод или начин, тренд во медицината што го применуваат 50 на европски држави е ХПВ типизацијата која кај нас се уште не е покриена од страна на државата, односно на Фондот за здравство. Која е разликата помеѓу ХПВ типизација и пап тест? Вака, кој ќе чујат нашите гледачи скрининг. Што е скрининг? Тоа е фактички метода на избор која ние ќе ја пременуваме за да ги откриеме овој промени на грла на матка. Так, начин на превентивен преглед. Така, во моментов и наназад со години кај нас превентивниот е пап тест. Значи, кај нас се прави пап тест, веќе во светот, веќе 50 на држави веќе почнуваат да го имплементираат ХПВ тестот како примарен скрининг. Што тоа значи? На пап тестот ние ги гледаме промените кога веќе ќе почнат да се развиваат. Значи, сме имали да кажеме пациентка доаѓа, може на своја волја неге да направи во исто време и пап тест и ХПВ типизација. И вели, ја на ХПВ добивам позитивен наод ХПВ, а вие велите пап тестот е нормален. Вие ништо не знаете. Не е така. Зошто? Сега ќе објаснам. Тој ХПВ вирус може да го имате во клетките 5-10 години. И да не ви прави никој проблем на пап тест.
вие не сте во опасност. Дури науката вери дека 70 до 80% од светското население, бареш еднаш дошло во контакт со HPV вирус, може би го изфрли, а да не ни знаеа за тоа. Што се однесува до HPV типизацијата, таму е друга постапка. Значи се прави HPV типизација на сите пациентки и само оние пациентки кои имаат, пазете, високо ризичен HPV вирус. Само тој високо ризичен HPV вирус може да предизвика карцином. Оние нискоризични тие може да предизвикат само кондиломи. Само овие високоризични вируси. И само ако добиеме на типизација високоризичен HPV вирус, само на тие пациентки ќе им правиме ПАП тест. Согат рекол дека ние на нашава клиника мината година направиме 60.000 ПАП теста. Се смета дека 7 до 8% од испитаното население добива позитивен HPV. Значи, ние фактички ќе ни се смаја работата на 4.500 ПАП теста. Но пак ќе биде доминантна улога на цитологот. Пак мора да го види цитологот. Не можете основа на HPV тестот вие да направите хируршка интервенција оперативен запад. Така. На самиот крај, еве накратко само главна порака во една реченица за жените. Така, драги дами, господи, господици, мајки, тирки, значи прегледот, немојте да имате предрасуди. Да идам на гинеколог. Тоа е како одите на стоматолог, одите на кардиолог. Тој преглед кој трае 3 до 5 минути може да ви го спаси вашиот живот. Искористете приликата при разговор на кафе со пријателка, со комшика, укажете после оваа емисија да не мора да имат никакви симптоми. Кога ќе се појават симптоми, тоа е веќе доцна, тоа веќе може да биде знак на инвазивен карцином. Видете, ова е двосмерен пат. На една страна сте вие, на другата страна ние. Ваше е да дојдете кај нас, а наше е да поставиме правилна диагноза, да ви излекуваме и да ве вратиме во вашите семејства. Така, ви благодарам, докторе, за одвоеното време, за советите и искуството кое ги споделивте и со нашите гледачи се договоривме, се гледаме за 4-5 месеци подетално околу резултатите на ПАП тестот. Ми беше чест и задоволство што бе ваш гост. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Ве поканувам да бидете повторно со нас и утре. Во меѓувреме останете со програмата на Сител телевизија. Имајте убав ден и грижете се за вашето здравје. Пријатно!